на Биби! Най-необичан ден на Биби роден ден! Той ден беше се само не обичан. Ке прашате защо? Или може би веќе знаете? Така е! Денот беше най-необичен затоа што на Биби и беше роден ден! А кога на Биби е роден ден, се случуваат най-необичните нешта. Да, секако, и Биби славеше роден ден со роденденска забава за другарчињата, со торта и подароци и се друго поред, како и сите други деца на светот. Но покрај тие вообичаени работи, се случуваа уште многу други нешта, за кои ќе ви раскажам сега. Уште рано утрината, Боби ја викна Биби да одат да се прошетаат низ шумата, зашто имаше време до роденденската забава на Биби, таа беше дури попладнето. Но она што Боби не го кажуваше на Биби беше дека во шумата се подготвува уште една роденденска забава како изненадување. Побрзај, Биби! Ајде да се тркаме до пештерата! Ајде! Ајде! Ајде, ама јас ке те победам! Обиди се ако можеш! Јипи-рипи! Јеј! Еј, Боби! Застани! Врати се! Зошто? Што се случи? Слушам како некој плаче. Плаче? Таа звукот доаѓа од оние грмушки. Шшш! Полека! Полека да видиме што се случува. Ајде! Моето крило! Ей! Здраво! Кои сте вие? Биби и Боби. Луна, а зошто плачеш? Оф, си го удрив крилото од онаа кранка и сега многу ме боли. Не можам да летам. А не сакам да се вратам назад кај другите замовили. Тие постојано ми се смеа дека сум несмасна. Боби, ние мораме некако да ја помогнеме на самовилата. Не текна, штркот од шумата е лекар. Ама... не знам каде би можеле да го најдеме сега. Па, може би јас знам каде да го најдеме. Ама, како мислиш знаеш? Не те разбирам. Па, не смеам да ти кажам. Што не смееш да ми кажеш? Ништо. Боби, но ние мораме да ја помогнеме на самовилата. Ако знаеш каде е штркот, те молам, кажи ми. Ама, Биби, знам, но не смеам да кажам. Тоа ќе го расипе изненадувањето. Изненадувањето? Епа, ќе кажам. Сите животни од шумата се пред пештерата. Подготвуваат забава за твојот роден ден. Но тоа требаше да биде изненадување, а сега јас го расипав. Лиле, колку е убаво тоа. Па ти ми подготвуваат изненадување. Но, Боби, не. Ти не го расипа, не! Напротив, забавата ќе биде уште поубава ако имаме уште една гостинка. Јас никогаш не сум била на роденденска забава. Другите са мовили не ме кадат на нивните забави. Не те канат. Зошто? Другите са мовили се многу вообразени и не сакаат да се дружат со вакви како Ама, ти не си смотана. Види се колку си самовила. Не плачи, тоа молам не плачи. Па ти си прекрасна ваква каква што си. Знам, сега ќе дојдеш со нас и штркот ќе ти го излекува крилото, а потоа ќе се дружиме и ќе се забавуваме, и ќе запознаеш многу нови пријатели кои секогаш ќе бидат добри со тебе. Може? Сакаш? Ма многу сакам. Благодарам! Тогаш, да одиме! Јупи-рипи! Јеј! И така, Биби, Боби и самовилата полека тргнаа низ шумата и стигнаа пред пештерата. А таму,
таму беа сите! Среќен роден ден, Биби! Леле, ви благодарам, другарчиња. Колку убаво изненадување! Многу ве сакам! И ние ве сакам, Биби! Другарчиња, е да ве запозна. Ова е самовилата Луна, нашата нова другарка. Здраво! Здраво, здраво! И така, откако сите се запознаа со Луна, Биби и Боби, го замолија Штркот да и го прегледа крилото. Ништо страшно. Малко лековити тревки и готово. За вршена работа. Дзун-дзин-дзун-дзин-дзун! Колко сум срекна! Повторно летам! Јипи-рипи! Хе-хеу! Штркот ја излекува Луна и забавата можеше да почне. Сите заедно пеа, танцуваа, кажуваа шеги и на крајот јадеа торта од шумски плодови. Колку среќен весел ден, мене ми е роден ден. Торта има свекички, игри и подароци. Време е за танц, шега да и потоа Биби и Боби си тргнаа накај дома, затоа што беше време за другата роденденска забава. Онаа со другарчињата од училиштето. Се поздравија со сите пријатели од шумата, а особено со нивната нова пријателка Луна. Многу ви благодарам што ми помогнавте да оздравам, а пред се да си најдам вистински пријатели. Ве молам што поскоро да дојдете кај мене на гости, ќе ви направам еден прекрасен и здрав самовилски сладолет. Јеј! Ке дојдеме! Јипи-рипи! Уште утре ке дојдеме! Дојдовме и до крајот на оваа приказна. Уште еднаш, среќен роден ден, Биби! Благодарам, Боби! Благодарам, другарчиња мој! Се гледаме повторно во следната сказна. Чао! Чао!